Задолжителна вакцинација на сите здравствени работници, вработените во јавниот сектор да прикажат сертификат за примена барем една доза вакцина или за влез на работното место да покажат негативен тест не постар од 72 часа или да имаат сертификат за прележан COVID-19. Ова се препораките на Комисијата за заразни болести кои треба да стапат на сила 10 дена по усвојувањето на предлогот од страна на владата, за да имаат време граѓаните да се вакцинираат. Здравствените работници пак кои не се вакцинирани, а ги има од 20 до 30%, ќе имаат рок од 30 дена да се вакцинираат. Да, сите вработени во јавниот сектор, во локалната самоуправа, во сите институции, под овие владени институции за одење на работно место прикажат потврда за најмалку една примена вакцина или да имаат PCR негативен тест кој ќе важи најмалку 72 часа, а ќе биде направен на собствен трошок, или ќе имаат потврда за прележан COVID не постара од 45 дена, или ќе имаат потврда од лекар специјалист дека вакцината не може да ја примат, а тоа се една од оние ретки имунолошки состојби, зашто ние ќе излеземе со соодветна листа на болести и специјалисти кои тие потврди ќе може да ги издаваат. Од Сојуз на стопански комори, вели Филипче, стигнало писмо со слични барања, се со цел да се заштитат производствените капацитети и економскиот процес во земјата. Стопанската комора на Северна Македонија бара да се воведе задолжителна вакцинација и во приватниот сектор. Само така смета ќе се постигнат колективни резултати во борбата со вирусот, но и ќе се овозможи континуитет на деловните процеси. Вработените се предлага да поседуваат и да приложат на увид еден од следните документи, тоа е сертификат или потврда за извршена вакцинација или имунизација од вирусот SARS-CoV-2 или сертификат потврда за прележен COVID-19 во последните 6 месеци, а за вработените кои не се вакцинирани или го немаат прележано вирусот да се привиди во бројка тестирање најмалку еднаш неделно со брзи антигенски тестови, кој што работодавачите би ги организирале со самотестирање во рамките на своите работни простори или како ќе одлучат во државни или приватни диагностички центри. Конфедерацијата на слободни синдикати реагира на најновите мерки за вработените во јавниот сектор што ги предлага Комисијата за заразни болести. Со предложените мерки, според КСС, се кршат основните човекови права и се бара владата да размисли пред да ги донесе. Вакцинирањето треба да е личен избор, а не да се наметнува со мерки, како што тоа сака да го наметне Комисијата за заразни болести на чело со Министерот за здравство Венко Филипче. Предлогот на Комисијата трошоците за PCR тестови да бидат на трошок на вработените за нас е неприфатлив, со оглед на тоа дека над 80.000 вработени во јавниот сектор се на минимална плата која не е доволна да се преживее во текот на месецот. Недозволиво е на осиромашените работници да им се наметнуваат дополнителни трошоци, а при тоа да се прекршува и нивните човекови права, наведуваат од КСС. Со помош на апликацијата која го покажува QR кодот и апликацијата која ја контролира валидноста на тој QR код. Процесот ќе го контролираат инспекторите и МВР.